Немоќна во телото, силна во духот, поетесата со посебни потреби Ана Дедова од Кочани повторно изгреба парчиња од својата душа и во вид на стихови ги претстави пред јавноста. Станува збор за збирката поезија „Твоето ангелско срце“. Прво бев изненаден како може воопшто такво нешто да се пишува во смисол на квалитетно, на нешто што буквално излегува од душа. Па затоа и во рецензијата напомнав дека Ана можеби не пишувала со раце и не стискала на тастатурата, туку со душата гребела по хартијата и ги испишала стиховите. Ова е трета збирка поезија на Ана и прва напишана на хрватски јазик, зашто инспирацијата за неа е ангелскиот глас и темпераментот на хрватската и балканска поп ѕвезда Даниела Мартиновиќ. 35-годишната поетеса Ана Дедова уште од раѓање се соочува со проблеми со говорот и движењето, но сето она што животот го поставил пред неа како пречка, таа го руши со помош на волјата и поезијата. Поезијата за мене означува еден вид на творештво и дека инвалидноста не претставува пречка за да се дојде до целта. Љубовта кон поезијата кај Ана се раѓа од убавините во и околу неа, а како и секој млад човек, и таа најчесто пишува за љубовта и за настани кои го одбележале нејзиното живеење, градејќи на тој начин свет каде болката и немоќта завршуваат и каде почнува сонуваниот и посакуван живот.